Виница и Делчево се единствените општини од Македонија кои успееја да станат дел од урбаната алијанса на патот на свилата. Сертификатот и меморандумот за разбирање и членство на Делчево и Виница беа потпишани на голема церемонија на бизнис самитот кој се одржа во Кина. На бизнис самитот пред 173 членки од 60 земји од светот, Делчево и Виница ги промовираа своите можности за развој, туристичките и економските потенцијали. Во оваа прилика сакам да истакнам дека ова е прв пат од постојањето општина Делчево да доживее промоција надвор од границите на Европа, на исток во една од најбрзо развивачките економии во светот Кина. Очекувам пријателствата родени на овој бизнис самит да донесат нови перспективи за развој на Делчево, а всушност и прифаќањето на поканата за членување во оваа алијанса со символично име Silk Road беше прифатено со таа цел. Со идентични очекувања е и виничкиот градоначалник. Во овој самит очекувам дека општина Виница ќе ги искористи можностите кои им се даваат на помалите општини за инвестирање и за јакнување на потенцијалите кои ги имаме, особено во делот на културата, туризмот и економијата. По подпишувањето на овој меморандум, Виница стана рамноправна членка со многу поразвиени милионски градови од целиот свет. Инаку Урбаната алијанса на патот на свилата е пријателска асоциација на градови во различни земји и региони. Посветена е на промовирање и поврзување, споделување придобивки, културна и трговска соработка и пријателски односи меѓу градовите членки. Мисијата на алијансата е да се воспостави платформа за поврзување на градовите во различни земји и региони, да се соберат ресурси, да се промовира прагматична соработка и да се бараат можности за инвестирање во различни сектори за членовите, но и да се зајакнат пријателството меѓу градовите членки. Посебен аспект има промоцијата на културната и трговската размена меѓу градовите од различни земји и региони, за да се олесни нивното приспособување кон инвестицијските и трговските потреби на 21. век и да се зголеми одржливиот и заеднички развој на градовите.